Дами и господа, този поздрав е специјално направен за браќата од Македонија, најбаре Анди Баро Кобленц, Германија, за најдобрите Хазрет, Мелих, Неку и Исмаил. Вали грми на терминаторите, пак им върви. Авелака и агили, за најголемите Хазрет, Мелих, Неку и Исмаил. Хајде браќа, терминаторите, Бабарено, Кобленц, Германија. С Бентли, Хазрет, Мелих с Мерцедес, S-класа 63, Неку с BMW M5, Исмаил с Мерцедес 63. Од терминаторите са бусове в Кобленц, Германија. Всяка мајка такива браќа не ражда. Те са вълци единаци и си имат пари фамилија. Ка Бабара в Тумен, вали грми на терминаторите. Пак им върви. Кобленц, Германија, дуи права кана, дикене прален. Бентли, Мерцедес, S-класа 63, BMW M5 и Мерцедес 63, съвредушманен мударен. О, Хазрет и Мелих, најголемите сте, Неку и Исмаил, браќата сте. О, најбаро Анди Кобленц, Германија, сами постигнали. Всичко имат пари, къща, палат, коли мощни и најкрасивите жени. От Македонија до Кобленц всички знаят терминаторите. Като се појавят, всички знаят кои са. Вали грми на терминаторите, пак им върви. Хазрет, Мелих, Неку и Исмаил, пенената е шунен душман. Наше веравен амен. Те са машини, да са легендите на Кобленц, Германија. Терминаторите, баре думу кенге, баре виленге. Терминаторите, от Македонија до Кобленц, Германија, браќата са номер едно. Вали грми на терминаторите, пак им върви. Тешунен, Хазрет, Мелих, Неку и Исмаил, Патронија. От Кобленц до Македонија, обарвале еле Бабарен, а кале саворе джанен ме. Терминаторите, фамилија, наше перавен амен. Вали грми на терминаторите, пак им върви. О, Хазрет, Мелих, Неку и Исмаил, пенената е шунен душман. Наше перавен амен. Те са машини, да са легендите на Кобленц, Германија. Терминаторите, баре думу кенге, баре виленге. Хазрет, Мелих, Неку и Исмаил, от Македонија до Кобленц. Терминаторите, 4 браќа, една фамилија. Хазрет, Бентли, Мелих, Мерцедес, S-класа 63, Неку, BMW M5, Исмаил, Мерцедес 63. Вали грми, пак им върви. Хазрет, Мелих, Неку и Исмаил, терминаторите от Кобленц, браќата от Македонија, легендите на Кобленц. Терминаторите, 4 браќа, една фамилија. Терминаторите, 4 браќа, една фамилија.